Yeah. Денес не то заебан, па да бидам и аз. Секој втор тука допираваш ган. Полека се губиме, исто како Атлантида. Македонска нација, секоја втора куќа, ево криза. Не знам, дека ни е жешко. Тука сонцето не допира за сите често. Знам, не е три беда, туку е рил. Алфа патрула, тепор, станица во стил. Yeah, добро дојде во наш универзум. За да бидеш тука, ке подпишеме консензус. Не е се како што изгледа, смени перспектива, заудно во еден правец гледаш. До душа, се еден е сјебано, па редки фаци циља до центаро, другите се како ветер во магла, па сега откриени слободно, нека ми кројат казна, не им се замарам. Толку много труд и време, а едно прашање, зашто? Еј, здраво, гледам сте ме разбрале, текстовите ви дојдоа до значење. Сам си правиш лето, пролет или зима, сам си го ствараш патот до крајот, а срце тоа е студено. Срце тоа е студено. Срце студено, психа изудена. Боле не сте фуре ако немаш јака постава. Лажни манипулации за ваша лажна оставка, па тајни пораки за понатака ми оставам.